Најужасното нешто на овој свет е тоа дека се наликува на нешто друго. За се што се случило пред твоите очи, можеш да кажеш. Ова ми личи на било што. И најбавата случка ти помага да се сетиш на нешто. Но и најнавредливиот збор, како веќе да си го чул. Ова е дел од дуодрамата Каминот од Маргарит Минков, а во режија на Васил Михаил и во изведба на Народниот театар Антон Панов од Струмица. Во Каминот играат Јасмина Вучкова и Коста Ангов. Текстот го знам од пред 10 години и има внатре прашања кои го засегаат секој жив човек, почнувајќи од самата екзистенција, односот маж-жена, системот во кој што живееме. Тоа беше главното нешто кое ме врза за текстот. И со мојот колега Коста Ангов веќе 10 години го негуваме текстот. По некоја случајност Васил Михаил, наш колега и режисер, го знаеше текстот и ете се случи тоа трио да го поставиме и да го играме. Представата ја проследија голем број на битолчани и љубители на театарската уметност.